Ja slijedite emisiju na makedonski koreni od Sidne, so vašite domakini Beti i on Trenovski. Počitovani, naredni ve minuti se rezervirani za razgovor so naši od drag gostin, gospodin od Samuel Malčevski, univerzitetski profesor i analitičar. Vrskata Da. Naskoliko vi je nije vospostavljena? taka, nije vospostavena, verujem, dobro se slušame, gospodine Malčevski, dobro vi jutro i dobro ni dojdovte na makedonski koreni, vi blagodari me što ja prihvatite naša ta pokana za učestvo vo makedonski koren. Dobro jutro i od mene, Dobro jutro i gospodine vas. Malčevski. Se nadam дека ќе го задржиме вниманието на сите оние кои што не следат во овие моменти, па се до крајот на емисијата. Ево и од мене уште еднаш добро дојдовте и ви благодариме што прифативте поканата за денешно во гостување. Добро утро, Јун, добро утро, Бети, по македонски или добра ви вечер или добар ден по австралиско време. Ви благодарам на поканата, а и поготово што денеска е 4 февруари, еден голем ден за нас македонците и на тој ден да бидам ваш гостин во вашата емисија. Така, Тогу така, чест одличен ми е. ден, одличен гостин. А во последните неколку денови, а и денес, гробот на Гоце Делчев беше и се уште е под политиска опсада и го контролираат просторот пред црквата Свети Спас, околу црквата, но и во дворот на црквата, каде што се наоѓа гробот на Гоце Делчев. Дали оваа слика е како резултат на концептот за добрососедскиот договор кој што го потпиша Заев и Борисов со цел да изградат некако си добрососедство, а ја до зацврстил како што велат од власта новиот од народот неизбран премиер Ковачевски. И како ќе ја прокоментирате изјавата на Оливер Спасовски дека немал да дозволи радикалисти да ги влошат односите со Бугарија? Може ли да се влоши нешто што од самиот почеток е срушено? И тоа токму од оваа ненародна власт. Значи, не само гробот на Гоце Делчев и просторот околу црквата Свети Спас, утрово Скопје го надлетуваат хеликоптери, значи, што е една невидена гледка, барем во едно нормално саботно утро за Скопје. Јас жалам што оваа ненародна поданичка власт не доведе ден на ваква ситуација, да ние на еден убав ден празник за македонскиот народ, мораме да дискутираме на теми кои што не се ни оддалеку при здрав памет да се дискутира. За жал, уште кога го потпишува тој така наречен договор за добрососедство, кој што патем морам да напоменам дека не е прифатен од македонскиот народ. Значи, ние, мнозинството граѓани на Република Македонија, македонскиот народ, го одбивавме и тогаш кога ни го нудеа каква некаква си алтернатива. За жал, тогаш еден од протагонистите на тој договор, тогашниот министер Никола Димитров, пред некој ден јавно се покаја и кажа дека договорот е за добрососедство е проблем и тој е главен проблем. Тој договор, комбинирано со оваа поданичко-предавничка власт, не доведе во една ваква ситуација да денеска, место да појдеме достојно да го одбележиме роденденот на идеологот на организацијата Гоце Делчев, гробот е под опсада и, за жал на нас граѓаните, ни е спречено да појдеме достојно да се поклониме на гробот. Ке се задржиме околу одбележувањето на 151 годишнина од раѓањето на македонскиот великан, таткото на македонската нација Гоце Делчев, кое нели го одбележуваме токму денес 4 февруари. Сите повикуваа на достоинствено одбележување, но имаше и најави за 24-часовна стража. Ваква најава имаше и од Патриотскиот институт на ВМРО ДПМНЕ Гоце Делчев, кои во последен момент се повлекуваат од таквата најава за ноќно стражарење. Каква е денешнава состојба околу црквата, пред црквата, но и во дворот на црквата, каде што се наоѓа гробот на Гоце Делчев? Ке помине ли се мирно или сепак се очекуваат провокации и немири? Има ли некакви индикации од надлежните институции дека нема да им дозволат влез во Македонија на бугарските провокатори? Значи, ајде неколку прашања во едно да се обидеме дел по дел да ги одговориме. Значи, прво, синоќ имаше обид за ноќна стража на гробот на Гоце Делчев, кој што е иницијатива, идеја која што ја поздравувам и ја поддржувам, но за жал луѓето беа спречени да присуствуваат од големото полициско обезбедување. Јас апелирам денеска и претходните денови денеска апелирам таа прослава да помине мирно и достоинствено. Зошто? Но оние кои што ќе дојдат платеници од Бугарија, кои што знаеме дека се патриоти на копче, ги знаеме нивните задни
задни намери, познати ни се. Нив Гоце Делчев ништо не ми значи. И они се спремни се да направат само за денеска таму да биде циркус. За нас, македонскиот народ, веќе вие многу добро, добро спомнахте, тој идеологот, таткото на организацијата. Организацијата е онаа која што на крајот доведе до слобода на Македонија, нас тоа не е светина. Ако ние дома сме учеле, и ако нашите родители не кажувале анекдоти и приказни за Гоце Делчев, кој што ние го гледаме неговото херојство, неговата визија за една современа македонска држава, они биле учени дека треба да прават провокации. И од тука секоја провокација прво оди на штета на актуелната влада и они мора да го спречат тоа. Второ, а не смееме ние да дозволиме во 21 век луѓе со фашистичка идеологија да присуствуваат на еден таков настан. Јас утрово прочитав дека нема да им биде дозволено влез во Македонија, дај Боже да не им биде дозволено влез во ова Македонија, и помалку смеат да приперат до гробот на Гоце Делчев. Во овој момент таму владиниот протокол се обидува да направи некаков ред. Јас, колку што знам, им е ограничено правото на известување на новинарите. Им кажуваат што да снимаат, каде да снимаат, како да снимаат, што по мене во една нормална атмосфера не смее да се случи. За сега е мирно, нема тензии, огромен број на македонски народ се упатува кон гробот на Гоце Делчев. Владата прави претреси, проверки, селективно пушта да се пристапи до гробот, но тоа сепак не го спречува македонскиот народ денеска да биде таму. Господине Малчевски, дали може би има некаква најава за провокација од страна на оние самоосвестени бугари кои живеат во Македонија, а кои на необичен и чуден начин се будат и си велат, јас од денес се осеќам бугарин, иако цел живот биле македонци, а и нивните предци и многу нивни поколенија наназад биле македонци, а може би некои дури и страдале од бугарскиот фашизам? Знаете како? Значи, ајде дел по дел. Прво, кога станува збор за така наречените освестени бугари, треба на јавноста да е јасно дека мнозинството од нив се луѓе со сомнителни секојдневни активности, да наречем криминогени. И во момент кога они сватија дека немаат поддршка за нивните активности во она што тие го нарекуваа македонски патриотизам, најнаш се освестија како бугари или станаја или своја заштита побараја на друго место. Тоа беше и случајот во Охрид, тоа беше и случајот со клубот во Битола, и тоа е случајот со сите тие луѓе кои што најнаш некако се освестуваат. Во нај момент кога сваќаат дека нивните криминални активности не наоѓаат на поддршка кај македонскиот народ или кај партиите кои што се со патриотски презнак, тогаш најнаш вртат нов лист и својата поддршка ја наоѓаат на некое друго место. Тие провокатори ги има, луѓе ги има. Знаете, како викаат, нема поголем турчин од потурчениот, па така и овие самоосвестени бугари. И ја тука не гледам проблем во нив, они одработуваат за пари. Јас гледам проблем во институциите што не ги санкционираат нивните криминални активности, дозволуваат секојдневно да дивеат по Македонија. Така, господине Малчевски, како ќе ја прокоментирате одлуката на владата на Ковачевски пред се на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, која предвидува со специјална полициска придружба и ротирачки светла расчистување на патиштата за да го обезбедува конвојот од најавените 40 возила со цел да им даде VIP третман на тие бугари кои денес ќе допатуваат во Скопје на чествувањето на 151 годишнината од раѓањето на Гоце Делчев, и тоа со пари на македонскиот народ и македонските граѓани кои го полнат државниот буџет, а од друга страна пак си ги апсат и притвараат македонците кои најавуваа одбрана на честа на македонскиот великан Гоце Делчев. Каде беа сите овие изминати години, овие кои сега покажуваат толку голем интерес за да го чествуваат роденденот на Гоце Делчев? Вака, прво, една работа треба да ни е на сите нас јасно. Подаништвото, сервилноста на оваа влада дури е на моменти одвратна. И они се ќе направат само уште некој ден да седат во функциите кои што ги имаат узурпирано. И од тука мене не ме чуди постапката на Оливер Спасовски, ниту на владата, или тоа што целова фама, целова подаништво што ни го прават, е се во функција на што е можно подолго обстојување на власт. И тука ние не треба да имаме дилеми. Нема тука никакви други намери, освен да бидат прикачени на буџетот
и успешно да може да можат да крадат од нас од народни пари. Долани, ако се навратиме, гледаме Олани и Оломнани годините предходно, не може да приметиме дека они воопшто не беа на 4 февруар, ниту пак на 4 мај на гробот на Гоце Делчев. Значи немаше некоја мизерна владина делегација, некој шетласа функционери, ниту премиер, ниту председател на држава, ниту министри беа присутни. Најнаш годинава покажа интерес, зашто, знаете како, оно што некои структури во Република Бугарија го промовираат према нас македонскиот народ, оној фашизам кој што гледаме дека деновиве е повампирен, па не негираат во 21 век, јас со сигурност можам да кажам дека буди едно големо чувство кај македонскиот народ и гледам дека луѓето се самоорганизираат и реагираат на таквите фашистички пободи. Под тука и нивниот порив или нивната желба денеска да се појават таму. Што ќе постигнат, не знам, освен што може ќе бидат и свиркани од мнозинството македонски народ за низата предавства кои што и понижување кои што не ги прават изминати во неколку години. Така. Како ќе ја прокоментирате изјавата на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски дека обичните македонски граѓани кои сакаат да му одадат почит на македонскиот великан Гоце Делчев претходно треба да бидат пријавени како организирана делегација, во спротивно нема да им се дозволи пристап до дворот на црквата Свети Спас? Тоа е преседан. Значи првпат во историјата на понова Македонија како се чествува роденденот на Гоце Делчев се случува. Значи секогаш настанот бил поделен во два дела. Првиот дел со оние протоколи и делегации кои што поклонуваат цветја. И откако ќе заврши тој протоколарен дел, вториот дел, гробот беше отворен за сите македонски граѓани, народ кој што е присутен таму, да може да се поклони. Годинава за првпат го затвараат и по мене тоа е еден голем преседан, нито Оливер Спасовски, нито оваа поданичко-предавничка влада имаат ексклузивно право денеска да го чествуваат Гоце Делчев. Значи, ние сите треба да бидеме денеска таму, јас и после емисијата ќе се упатам, таму не знам дали ќе ми биде дозволено да пристапам до гробот и да положам цвете, добарем ќе се обидам. Како гледате на средбата во Скопје помеѓу министрите за внатрешни работи на Македонија и Бугарија, на која средба се договарале како да се постапи за прославата на 151 годишнината од одењето на македонскиот великан Гоце Делчев? Колку е оправдана ваквата средба пред се договарањето за прославата на македонскиот великан на македонскиот тло? Дали ова е еден вид показател дека ова ненародна власт до толку е забегана што се добива впечаток дека Македонија ја има изгубено сувереноста, особено со учеството на бугарски полицајци за време на денешното обезбедување, за да не дојдело до непосакувани инциденти? Па јас веќе спомнав, нивното подаништво, нивната сервилност, нивното коленичење, дури и одвратно. Буквално е одвратно. Во однос на бугарските полицајци имаше најава дека прво договориле, па после се повлекоа, денеска нема да има униформирана полиција од Република Бугарија, која што ќе биде во кругот на Гоце Делчев, барем такви се најавите за сега. Што ќе се случува, допрва треба да видиме, но во секој случај тоа е еден голем преседан. И по мене воопшто не требаше да дојде ниту до таква средба, воопшто не требаше ниту да дојде до некакво си преговарање за денешната прослава. Напротив, јас мислам дека доколку институциите функционираат, доколку ние стварно имаме држава, кој што не убедува дека имаме, гледаме дека немаме, институциите се тотално срушени, денеска требаше тоа да пройде во рамките на институциите на Република Македонија, а не некој од надвор да ни кажува како ние да го чествуваме Гоце Делчев, и тоа е една од низата киксови предавништва, подаништва, кои што владата во континуитет ги покажува. На повидок е нова коалиција за зголемување на парламентарното мнозинство. Да бидам попрецизна, алијанса на албанците, така речено со една нога веќе е во владиното мнозинство, останува да влезе и со другата. Зошто алијанса на албанците и понатаму сака да биде дел од парламентарното мнозинство, кога веќе се знае дека и со сите албански политички партии во коалиција со СДСМ не можат да стигнат до двотретинско мнозинство, односно 80 пратени? Дали со влегување на алијанса на албанците се става точка на предвремено соочување со народот? И према вас, каде ја гледа алијанса својата добивка од влегувањето во владата? Значи,
Јас одговорот на прашањето го поделил во два дела. Значи, првиот дел е доколку некој во Алијанса за албанците седнува, размислува, прати, анализира што се случува во Република Македонија, ќе дојде едноставен заклучок дека во нај момент кога Алтернатива влегува во влада, до нај момент од последната анкета на ИРИ, ноември месец 2022 година, има драстичен пат на рейтинг. Од тука, ако ви одите по логика на податоци, на информации, на некои си анкети за мислењето на народот, треба да кажете, за нас влегувањето во владата е погубно. И дефинитивно ќе биде погубно ако влезат и видат за неколку месеци. Но ако пристапите од лукративни причини, од чисто на тесно партиски интерес, тогаш ќе влезете во влада за да земите некој министерство и за некој месец да бидете прикачени на буџет. Не сакам да верувам дека ова Алијанса го прави од Алтернатива Алијанса го прави од страф. Бидејќи ако видите на последните избори за Советот во Тетово, они поминаа катастрофално лошо. Дури и оние гласови кои што ги добија на претходните локални избори 2021 година беа десеткувани. Од тука, место да додат во еден момент на преструктурање, на понуда на политики во интерес на граѓаните во Република Македонија, одлучуваат да влегуваат во влада која што диши на шкрги. Ние не знам колку знаете или за прешироката јавност, парламентот и понатаму останува во клиничка смрт, не можат да обезбедат мнозинство ни за пленарни седници. И влегувањето на Алијанса, мислам дека дополнително ќе ги влоши само односите внатре во парламентот и ништо ново нема да допринесе, освен што може, да кажем, Алијанса ќе добие едно, две, може би и три министерства, нивни функционери ќе бидат прикачени на буџет и ќе може да живеат од данокот кој што ние ги платјаме тука. Разговорите се во полн ек. Ќе успее ли Ковачевски да обезбеди двотретинско мнозинство наспроти цврстиот став на ВМРО-ДПМНЕ да не даде поддршка за промена на уставот или пак сета е игра со зголемување на парламентарното мнозинство и заради останување на власт до крајот на мандатот, но и евентуално коалицирање во следното соочување со народот и затоа Ковачевски е спремен да претвори владата во арена за задоволување на партиските апетити на сегашните и идните можни коалициони партнери. Значи, вака, прво, треба да бидете спокојни. Промени на устав. Нема да има. Значи, во овој момент, нив им фалат многу повеќе од 4 пратеници за да успеат да стигнат до промени на устав. А најмногу за тоа е гарант пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, која што цврсто обстојува на ставот и до ден денес нема некој што таму се поколебал и што мисли дека оваа влада ја носи Македонија на некаков си европски пат. Од тука, знаете, понекогаш се обидувам да сватам што сака да прави Ковачевски за не, во некоја разумна анализа да видите кои би биле неговите следни чекори. Или човек треба да е далеко од здрав памет, па да верува дека може да стигне до 80 пратеници во една ваква политичка состојба во Македонија, или тоа треба да го прави од чисто лукративни причини, како што кажавте вие, да си купува денови на власт, само за да може упорно да биде прикачен на буџет. Знаете, кога суштински ќе се навратите чекор назад, ќе видите од каде доаѓаат овие луѓе изворно, ќе сватите дека станува збор за луѓе кои што се без професии, луѓе без фамилиарни и лични успеси, буквално од улица ставени на функции. И кај нив во даден момент и стравот дека ќе се вратат на улица преовладува, тука се сите овие чајнички потези за проширување на мнозинство и така натаму, суштински, ако ние после оние немили настани во Охрид и се целото циркус што се случуваше околу претепувањето на Пелдиков, ние сфативме дека ова што ни го правили, што ни го сервира владата, практично е ужас без крај. Ако за еден маргинален настан нашиот источен сосед повлекува амбасадор, тогаш што ќе се случува понатаму? Они само си ја открија вистинската намера дека она што нас полека, но сигурно не го сервираат е ужас без крај, а не европска еднина. Така.
Алтернатива на Гаши за сега не отстапува од своите министерски позиции. Какви се вашите очекувања? Кој ќе ги отстапи бараните министерски места на Алијанса на албанците? Од дуј или пак СДСМ ќе мора да ја проголта горчливата пилула, ако сака да остане на да владее до крајот на својот мандат? Значи, вака, кога ќе анализирате политичката состојба во Македонија, видите, сватите дека во овој момент и со на група огнени што се случува, што и се случува на Дуи, и во Дуи малце ситуацијата не е толку розова како што некој сака да ни ја прикаже. Потука по мене е за очекување едно министерско место да отстапи СДСМ, едно министерско место да отстапи, Дуи во некоја мини владина реконструкција, доколку се случи две места да добие Алијанса. Но во секој случај што и да се случи, тоа пак ќе биде на штета на македонските национални интереси кои со се претходно што направи ова подавничко-предавничка власт. Ако ние изворно се навратиме на она што од уста не го вадат тој рамковниот договор, ние ќе видиме дека во овој момент мнозинскиот македонски народ е малцински застапен во владата на Република Македонија. И доколку се случи да уште еден министер со етнички македонец биде отстранет од владата, тоа дополнително оди на штета на македонските национални интереси. Пред неколку дена се наврши една година од владата на насадениот премиер Димитар Ковачевски, па по тој повод владата на Ковачевски се обиде да даде еден отчет за тоа што сработиле за изминатите 12 месеци. И промовираше ново мото со наслов «Година на нови можности». Можни ли се нови можности со оваа влада, кога од една страна оддалеку се гледа дека е самата заглавена во жива песок, а од друга страна ја доведува Македонија во блокада? И како ја видовте отчета на владата, во која немаше ниту една реченица како ќе се справиме со корупцијата? Видете, прво со корупција. Корупцијата не може да се справи кои се производни или оние кои што ја прават корупцијата. Значи, клучен елемент на корупцијата во Македонија токму владата на Ковачевски и неговите функционери. Јас не гледам кои можности. Значи, за да видите да зборувате за нови можности, треба да имате нови луѓе. Кој од оваа влада на Ковачевски е нов човек? Оливер Спасовски, Љупчо Николовски. Што се сето луѓе кои што веќе 5 години се на разноразни функции во Република Македонија и упорно ја уништуваа државата се со една цел обстојување на власт. Оттуку они се обидува да направат некое страшно смешно видео, некоја си нова година на можности. Но во суштина кога вие ќе се навратите назад и ќе видите, да земеме последната анкета на ИРИ, вие ќе сватите дека народот воопшто не ги гледа тие нови можности, напротив, кажува дека се полошо живе, дека се потешко живе и дека клучен проблем во овој момент е економското преживување или преживувањето на месецот или петте клучни прашања се оние економски прашања. Од тука јас не гледам какви нови можности, освен тоа што жена му на Ковачевски влезе во бизнисот со струја. Гледаме од вчера од некни татко му на Бочварски влегува во бизнисот со струја. Фамилијата Заеви се во бизнисот со марихуана. Да, тоа се можности за нив. И тука тоа не е спорно, но во суштина за мнозинството граѓани, за македонскиот народ, тоа не се никакви можности, напротив, знаете како, ако Македонија до пред некое време вика дека е заробена држава, сега е окована во пранги од една мала криминална банда која што ги исцрпува сите можни државни ресурси во овој момент. Како ќе ја прокоментирате изјавата на евроамбасадорот Дејвид Гир дека Македонија и Бугарија треба да работат на меѓусебно разбирање и взаемна почит? Може ли да се дојде до тоа меѓусебно разбирање и взаемна почит кога Бугарија смета дека Македонија е бугарска и дека не постојат македонци и македонски јазик? Знаете како, во овој момент нашиот источен сосед се однесува како едно мало разгалено детенце кое што за жал Европската унија му дозволува се. Суштински вие кога ќе се вратите чекор назад и кога ќе видите кои се основните постулати на Европската унија, основите на кои што е основана Европската унија, ќе сватите дека се она што во овој момент Република Бугарија го прави е спротивно на тие постулати, спротивно на основните вредности, за кои што е формирана
формирана Европската унија. Тук јас не гледам а што ние би можеле да направиме за да го подобриме тој однос. Напротив, мислам дека Европската унија во овој момент треба да одигра клучна улога и да седне на нејзиното разгалено детенце Република Бугарија да ја објасни, некои работи. Дека она што во овој момент го прави, Република Бугарија, е спротивно на основните вредности на Европската унија, а пред се е спротивно на копенхашките критериуми, кои што се основни критериуми за влез, во унијата. Од тука, кога вие во 21. век некои на голема врата ви промовира фашизам во кој што негира нација, народ, постоење на еден народ, не на нација, на јазик, што ние можеме да направиме тука да ги подобриме односите? Кога темелите на Македонска, современата македонска држава лежат во основ, лежат во организацијата, основана и водена од Гоце Делчев или еден од апостолите на организацијата Гоце Делчев, тука што ние може да направиме, освен да се држиме до она до што е наша историја, традиција и верување. Кога смека Гир, како ќе ја прокоментирате неговата изјава поврзана со ставните измени со цел бугарите да се вметнат во преамбулата? Гир вели дека, цитирам, во реалноста тоа значи дека се да се вклучи во уставот референца на поединците граѓани во државата кои се само идентификуваат како бугари. Тоа е суштината. Нема промена на суштинската природа на уставот. Не се допира во идентитетот на земјата или нејзините суштински интереси. Овие промени се промени кои можат да се спроведат. Завршен цитат. Па, знаете како јас, значи сега ние да имаме македонска држава, да имаме институција, да имаме луѓе кои што држат до себе се на функција, би излегли и би го прашале, добро ќе го направиме тоа, но дајте ги компенхашките критериуми. С кој критериум нас како држава не обврзува да ние го направиме, тоа? Од кога билатерални прашања се предмет на членство во Европската, Унија? И уште што е пострашно, нас преска веќе го напомена, в тоа. Обштиот впечаток наш тука е дека доколку еве ние хипотетички го смениме уставот, што не треба да го смениме, тоа само ќе биде почеток или почеток на ужасот без крај, зашто тука апетитите на нашиот источен сосед нема да завршат. Утре ќе излезат нешто друго, ќе направат, за утре ќе излезат нешто трето, ќе побарат и ќе продолжат да се однесуваат како едно разгалено детенце кое што за жал Европската унија го толерира. Јас би го повикал амбасадорот Гир, ајде да излеземе на дебата. Ајде покажете ми кои копенхашки критериуми нас не обрзуваат ние да го смениме уставот. Согласно кои основни постулати на Европската унија Република Бугарија се однесува. И тука би требало да заврши тој разговор. Како ќе ја прокоментирате средбата на еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј со самоосвестените бугари Петар Колев, Георги Трендафилов од Граѓанска демократска унија и Љупчо Георгиевски од бугарското здружение Ванчо Михајлов од Битола? Главната тема била односот на Македонија кон бугарите кои живеат во Македонија. Тие на Вархеј му се пожалили дека во Македонија немало диалог помеѓу македонските власти и бугарската заедница во Македонија. Знаете како, ГДУ 2020 година настапи на изборите во Македонија со некаков си граѓански концепт, значи квази граѓански концепт, во кој што не уверувае и зборувае дека Македонија е земја на можности, дека тука се почитуваат правата, дека така натаму за година дена после тоа да излезат и да почнат со некаква си шовинистичка реторика. За жал, кој вие ќе видите што е позадина на тоа, се сватите дека во 2020 година на изборите ГДУ доби 3555 гласа, или тоа беа 0,39% од вкупните гласови дента на изборот, тука они сватија дека не можат своето место да го најдат на македонската политичка сцена, потука влегува во некаква си квази реторика на освестени, полуосвестени или третина освестени бугари. По мене позадината е лукративна и тие луѓе се маргинални. Мене ми е жал што Европската унија се сведе на момент да прима маргинални, ликови. Мене ми е жал што Европската унија се сведе на момент да прима некакви си председатели на клубови
кои што носат имиња на, на, на познати фашисти, а целата Европа темели на антифашизам, дури 9 мај. 9 мај е ден на Европа, денот на борбата против фашизмот и денот на победата на фашизмот. От тука мислам дека се без компас, без некаква идеја што сакаат да направат, и суштината е дека во овој момент Европската Унија не знае што со Западен Балкан, и от тука влегува во некакви си вакви, ајде да кажам, купи ден политики, кои што на крајот не вредуваат со никаков плод. Така. Бугарското собрание на последниот ден пред да се распушти за повторно да одат на вонредно соочување со народот, донесе едногласна декларација со исклучок на еден воздржен, со која декларација се осудува, како што тие велат, ескалацијата на антибугарската кампања во Македонија, обвинувајќи за наводни наследства и говор на омраза за како што велат кон македонските бугари во Македонија, кои што имале бугарска самосвест. Ваш став и ваше видување за ова декларација, господине Малчевски, кој е поводот и причината за носење на ваква декларација? Изборите во Бугарија нема тука ништо, мислам, страшно. Не видовме дека каков циркус направија со претепувањето на Пелдиков, кој што патеме македонски граѓанин, е во фаза на добивање на бугарски пасош. После овие настани секако дека ќе го добие, мислам, јасно не е на сите, а во суштина бил тепан од бугарски државјанин или човек кој што има бугарски пасош и влегува во еден лавиринт на предизбори во кој што гледаме дека пак се враќаат на некаква си националистичка реторика. Јас повеќе очекувам од земја членка на Европската Унија да ги почитува пресудите на Меѓународниот суд за човекови права. 16 пресуди во интерес на македонското малцинство во Бугарија, они упорно до ден денес не ги почитуваат. И следниот пат, кога ГИР или Вархеј или било кој европски политичар ќе излезе и ќе почне да ни зборува за некакви си права, демократија, почитување на права и слободи, едноставно ние треба, или ако имаме функционери или институции во држава, треба само да му ги дадеме пресудите од судот во Страсбург и да побараме прво Република Бугарија да ги спочитува тие пресуди, а после нас да ни наметнуваат некакви си квази критериуми кои што врска немаат со основните европски вредности. Јас очекувам и понатаму таа реторика во Бугарија да продолжи да тлее, зашто не се влезе ни во избори, и тоа предизборие кај нив сега ќе предизвика еден тотален хаос во кој што ни ќе пробаат да покажат кој е поголем бугарин, а суштината на тоа е некакви мизелни придобивки кои што ги носи власта таму. Господине Малчевски, дали Македонија ќе успее да се спротистави на бугарските историски фрустрации и уцени? Вака, знаете како, јас тука ќе го цитирам Гоце Делчев, кој што во една реченица вели: «Ослободувањето на Македонија се крие во внатрешното востание. Кој мисли поинаку да ја ослободи Македонија, тој се лаже себе си и останатите». За жал, Македонија денеска не е слободна држава, ние сме под окупација на едно ботаничко-предавничка влада, која што упорно оди на штета на македонските интереси. И ние немаме друга алтернатива, освен да се самоорганизираме и да успееме да ја сипнеме ова поданичко-предавничка власт, а понатаму да дојде една, ајде да кажеме, нова влада, на нова реалност во Македонија, која што пред се ќе работи во интерес на македонските национални интереси. Ако мене лично ме прашувате, јас сум вечен оптимист, ја ќе продолжам да се борам за она што се борам, заради тоа што, знаете како Гоце Делчев вели во една негова реченица, вика: «Ќе удри утринска зора и за нас». Токму така. Ситуацијата во која се наоѓаме денес во однос на односите помеѓу Македонија и Бугарија е таква каква што е, што би се рекло никаква, и е на најниско ниво, така што можеме да речеме дури се води вид на студена војна. Дали со соодветното постапување или пак непостапување на македонските институции во голема мера придонесува и понатака за ваквата ситуација? Прво, ние да бидеме, мислам, реални, нашите институции никако не постапуваат, освен што одат и се коленичат и се молат таму, или упорно покажуваат едно подаништво. Подаништво, веќе зборувавме зашто се случува тоа што се случува. Доколку ние имавме држава, институции кои што работеа во интерес на македонските национални интереси, јас сум убеден дека ситуацијата ќе беше сосема
сосема, сосема поинаква. Зошто ние видовме дека беше поинаква пред 2017 година. Овие нивни аспирации не се појавуваат прв пат или не е нешто ново. Они во континуитет се обидуваат нас да не негираат. Но, оној период кога ние имавме функционална институција и држава, кога имавме луѓе кои што работеа во интерес на македонски национални интереси, немавме ваква ситуација. Денеска сме свесни, гледаме што ни се случува и час поскоро ова мора да прекина, за ова да прекине, ние мора да одиме на избори, да падне оваа подавничко-предавничка власт, доколку сакаме да ја промениме ситуацијата. Се поинаку од тоа е ужас без крај. Господине Малчевски, према вас, што сака македонската власт, односно министерот за внатрешни работи, Оливер Спасовски, да покаже со поставување на силна полициска блокада околу црквата Свети Спас во последниве 4 до 5 дена? Сакаат да покажат сила. Ништо повеќе. Знаете, они немаат што да покажат, немаат успеси, немаат проекти, немаат сработено, ништо. Тука криминалот и корупцијата не ги сметам за државни успеси, може за лични нивни успеси да се ги сметаат. Оттаму она државно насилие, она полиција, они луѓето, пазете, тука да бидем искрени, луѓето постапуваат по наредба, полицајците не се ништо виновни. Тука е виновна пред се наредбите или врвот на МВР кој што сака да покаже на сила. И мисли дека некој ќе им се исплаши, се лажат, ниту сме им се плашили, ниту ќе им се плашиме, деновите им се броени, а после нивното заминување од власт, со сигурност е дека конечно ќе одговара за ова предавништво кое што него прават изминативе 5 години. Каков е вашиот став за поднесениот закон за амнестија на сите осудени за настаните од 27 април 2017 година, поднесен од страна на ВМРО ДПМН, а како резултат на иницијативата на адвокатите Јенаки Митревски и Драган Пешевски наспроти одлуката на СДСМ дека нема да подржат нова амнестија? Па знаете како СДСМ не подржа нова амнестија, ма си ги амнестираше другарчињата со кој што го смени уставот, па ги им дава тендери, ги ставаат на функции, па се вакви, такви, онакви координатори, така натаму. Суштината е дека не може во затвор да лежат луѓето кои што ради патриотски побуди, ради емоција дента действувале, без разлика на дали јас се сложувам и не се сложувам со насилство, а од друга страна на слобода да се луѓето кои што ја отворија вратата и дозволија народот да влезе внатре. Тука мислам на Буковски, но на несреќа Арнаудов и на Василевски, кои што тогаш беа пратеници. Така да, како ние да веруваме во институциите во државата, кои што луѓето кои што возможија да се случат тие немили настани се на слобода и секојдневно може да пијат кафе, а брутално крвнички се осудени на 17, 18, 20 години затвор, луѓето кои што од чисто патриотски побуди влегоја таму. И кога ќе видите што се случило со исклучок на некои луѓе, таму лежат за два шамари, три шамари за кршење на врата луѓе по 17, по 18, по 18 години. Од тука, доколку СДСМ, ајде да кажеме, има искрени честни намери, треба да се служи и да го прифати ова законско решение, луѓето одлежаја и веќе се во затвор по 5, по 6, по 6 години, и ако им беше за памет, мислам дека е доста. Не може во затвор да не лежи човек кој што интонираш или пееше туѓа химна истиот тој ден во собранието на Република Македонија, а во затвор да се овие луѓе. Е тука ние треба да бидеме на чисто. Станува збор за политички монтиран случај кој што претходи на промената на уставот. Они сватија дека ако не направат нешто со кое што во даден момент ќе го неутрализираат македонскиот патриотизам, многу тешко ќе одеше промената на уставот, онака како што они ја замислија. И тие драконски пресуди беа показна вежба од страна на власта према македонскиот народ за промената на уставот. Јас сметам дека тие луѓе треба да се на слобода и дека законот за амнестија треба да биде донесен во Собранието на Република Македонија. Така. Дај Боже.
Господине Малчевски, ви благодариме за доволство причини и ова ваше учество во Македонски корени. Ви посакуваме убав викенд, посакуваме достоинствено одбележување на роденденот на нашиот великан Гоце Делчев. Пријатно до слушање и секако скоро довидување. Ви благодарам многу на поканата, ми беше чест и задоволство. Опростете, ако ве сопревме од намерата да патувате за Скопје, да дадете почит на нашиот великан и татко на нацијата, меѓутоа има доволно време. Цел ден. Ќе се стигнам. Да, секако дека ќе стигнам. Така. Благодарам многу. Поздрав. Поздрав и убаво пеплан и убав ден на сите. Пријатно.